Обвинителството од Кочани, се селиме пред полициската станица Карпош. Таму, според последните информации, на информативен разговор е повикан поранешниот министер за економија Крешник Бектеши. Колегата Мартин Арсов е пред полициската станица. Мартин, со какви информации располагаш? Иван, според информациите со кои што во моментов располагаме, поранешниот министер за економија Крешник Бектеши е повикан на информативен разговор овде во полициската станица Карпош. Овој информативен разговор следи по информациите дека државна секретарка во Министерството за економија, додека тој бил на функцијата, ја потпишала фалсификуваната лиценца за дискотеката во Кочани, која рано утринава се запали. Она што досега е познато е само дека е повикан на информативен разговор, така што повеќе информации би имале во следните вести. Мартин, те очекуваме со повеќе детали за тоа каква одговорност се бара од поранешниот министер за економија, каква е неговата поврзаност со издавањето на овој документ, кој власта го нарекува нелегален и фалсификат. Ти благодарам, ќе те имаме во текот на